По долг период на загуби, Штипското комунално претпријатие Исар најавува финансиска консолидација. Раководството очекува до крајот на наредната година претпријатието конечно да заврши со позитивно салдо, со подмирени обврски и символична добивка од околу половина милион денари. Во моментот се сервисираат заостанатите долгови, рати од кредит кој беше покриен од Министерството за финансии, како и извршно решение од околу 38 милиони денари за неплатена струја. По овој основ месечно се исплаќаат по 4 милиони денари. Моментално ги исплаќаме, нели, заостанатите регрес за годишен одмор, ги исплаќаме буквално по сите основи обврските кои што се доспеани од минатото и тековно ги ствараме. Во моментот ја правиме, нели, програмата за работа на јавното претпријатие за 2026 година. Истата покажува дека на крајот на 26-та јавното претпријатие треба да бележи некоја символична добивка од околу 400 до 500 илјади денари. Во наредната година клучен фактор за намалување на целокупниот долг на претпријатието ќе биде инсталирањето на СКАДА системот, кој ќе овозможи прецизно детектирање на кражбите на вода и дефектите во водоводната мрежа. Според податоците на претпријатието, дури 62% од водата се губи токму по овие основи, што годишно претпријатието го чини околу 2,5 милиони евра. Веќе е избран економски оператор кој што ќе ја почне изведбата и инсталирањето, односно монтажата, нели, на тој СКАДА систем, кој што е сложен систем, меѓутоа ќе генерира заштеди по основ на загуби на вода. Инсталирањето на СКАДА системот чини околу 600.000 евра, средства од вториот владин повик обезбедени од унгарскиот кредит.